Почитувани гледачи, добре дојдовте во најновото издание на емисијата Агроинфо на ТВ канал Веса. Недела е терминот во кој што зборуваме за темите поврзани со земјоделството. Ова наша денешна емисија ќе ја започнеме со барањето на земјоделскиот сектор при Стопанската комора на Македонија за стимулирање на домашната потрошувачка за раст и развој на прехрамбената индустрија. 2020 година прехрамбената индустрија во Македонија забележа пат на потрошувачката во споредба со претходните години. Затоа од Стопанската комора бараат да се стимулираат граѓаните за потрошувачка на домашното прехрамбено производство. Темата на денешната пресконференција е стимулирање на домашната потрошувачка за обстојување на прехрамбената индустрија. За таа цел на денешната пресконференција присутни се и Гоце Трајчев, председател на групацијата за производство на месо и преработка од месо, и Тоше Атанасовски, председател на групацијата за производство на свинско месо при Сдруженијето за земјоделство и прехрамбена индустрија при Стопанската комора на Македонија. На почеток збор му давам на колегата Васко Ристовски како вовед во темата. Повелува се. Како што и вие сами знаете, денешната тема е поврзана со прехрамбениот сектор и стимулирањето на домашната потрошувачка како еден од начините на обстојување на овој сектор. Знаете, повеќе пати сме нагласиле трет по важност сектор во државата, кој е поврзан и со другите сектори. Ние на неколку пати дури на конференцијата која одржавме во ноември дадовме некој свој осврт на она како помина прехрамбената индустрија оваа година, согласно последиците кои ги имаше предизвикани од вирусот COVID-19. Нашите прогнози беа некаде од 20 до 40% ќе имаме намалување и некако според последните солидувања кои ги направивме, генерално домашната прехрамбена индустрија некаде околу 20% бележи намалување во однос на претходната година. Некои сектори пројдоа подобро, некои полошо, зависно за кој сектор се работи, но генерално домашната прехрамбена индустрија, освен што на почетокот имаше мали проблеми додека се воспоставива транспортните рути, практично немаше откажување, само имаше намалување на количините или пак ускорување, но веднаш потоа се помина во најдобар ред, се си продолжи онака како што требаше. Меѓутоа, неработењето на домашните хотели, ресторани, кафеани, секако дека си имаше одраз на прехрамбената индустрија и тука се бележи едно намалување. Ние би сакале денес преку овие два сектора кои во моментот имаат одреден проблем и начинот на кој се решава да дадем осврт на она што беа мерки што на почетокот владата ги донесе, но истовремено и апел до владата за измена на последниот сет мерки кои сметаме дека нема да даде резултат, односно дека во известна мерка не е добар како што треба. Се работи за местна индустрија, една од нашите најдобри гранки која во последниот период бележи успон. Оваа година се очекува да се тргне забраната од Европската унија, што значи дека ќе бидеме во можност веќе да извезуваме и трансферираме со наши производи низ Европската унија, и производството на свинско месо веројатно единствениот дел од примарното производство кој со години бележи позитивен тренд, успешно обстојува. Мерката која ќе биде, значи, симнување на забрана, секако дека ќе има позитивен ефект кај нив. Двете индустрии соработуваат повеќе од успешно. Знаете, пред 2,5 години владата донесла една мерка за увоз на замрзнато свинско месо за преработувачите, која до сега даваше на еден начин позитивни резултати. Ние тоа за секои 6 месеци го елабориравме пред надлежните министерства и владата. Сега се појавува малку порано еден вишок на производство на свинско месо, која секоја година го имаме обично пред великденските празници, но за сега без, значи, било каква интервенција од страна на владата, овие две индустрии го решаваат успешно, меѓутоа тие имаат свој апел, односно порака до владата. Гоце повеќе. Домашните производители и преработувачи од агросекторот, членки на Стопанската комора на Македонија, пред се изразуваат благодарност до владата која го донесе петиот сет на мерки за помош на домашната економија во услови на криза.
ние, представниците на местната индустрија и фармерите, производители на свинско месо, како дел од прехранбената индустрија, укажуваме дека првите мерки, иако помали, нели беа првични, беа подобри и поефикасни и им помогнаа далеку повеќе на домашните компании, пред се за зголемување на домашната потрошувачка, како резултат на правилното насочување на населението кон потрошувачката на домашните производи. За разлика од претходната, односно минатата четврта мерка, воопшто не даде резултати и покрај потрошените значителни средства за таа намена. Сметаме дека ако прехранбената индустрија остане здрава и организирана, тоа ќе има повеќе тратни ефекти не само за домашните потрошувачи, за вработените во индустријата, туку и за примарните производители во делот на фермерското и земјоделското производство. На тој начин прехранбената индустрија ќе може да помогне дел од проблемите што владата се соочува кај поединечни производители, незадоволни производители кои решенијата ги бараат во штрајкови, да помогне во нивно решавање без да се апелира до владата. Во моментот, домашното фармерско производство на свинско месо, веројатно, како што спомна и Васко, едно од најпозитивните гранки во примарното производство кое што обележи континуиран раст, како резултат на намалената потрошувачка и куповната моќ на граѓаните, се соочува со еден пазарен вишок. Во моментот ние тој пазарен вишок го решаваме на ниво на соработка помеѓу домашната местна индустрија и преработувачи и производителите на свинско месо. Местната индустрија и преработувачите прават напори целиот вишок да се откупи, но за да може и во иднина да се продолжи да се откупува во целост домашното производство, ја повикуваме владата да се насочи кон стимулирање на домашната потрошувачка од домашни производи преку она најактуелната мерка купувајте домашно, издавајќи картички, ваучери и слично со стриктна намена и цел да се потрошат исклучиво за домашни производи. Не мора да е свежо месо, не само за домашни производи, за свежо месо, за суромеснати преработки, за млеко, млечни преработки и така натаму. Значи, сметаме дека овој апел имајќи ги предвид состојбите и во останатите земји, овој предлог и апел до владата е секако во согласност со мерките и активностите што сите останати земји ги применуваат за насочување на домашната потрошувачка кон домашните производни субјекти и населението. А откупната сезона за градинарите на самиот старт донесе неизвестност со оглед на тоа што, како што информиравме во претходната Агроинфо, земјоделците велат дека нема заинтересираност за нивниот производ од страна на откупувачите, па приморани сте тоа родот да го продаваат покрај патот или да остане на самите ниви. За состојбите во земјоделството во време на откуп, од разговорот што колешката Стојне Митева го снимаше со Ристо Велков од регионалниот синдикат на земјоделски производители. Раноградинарите од Струмичко, Банско ја поттикнаа нашата екипа да зборува што со производството кое што излезе оваа година, но нема пласман, а производителите беа принудени дури и својот род да го фрлаат. Во ова издание на вестите со мене Ристо Велков од Сојуз на земјоделски здруженија Велков. Проблем кој што нашите гледачи го видоа, земјава е сведок дека Струмичко е во Струмичко се и првите ренопроизводители излегуваат на пазарот, но откупната цена е фрапантно ниска, а производството дури и се фрла. Зошто е ова вака? Немаме ли пазари?
Па да, како што рековте, Струмица важи за еден од најголемите пред се раноградинарски региони во државата и е регион кој што нуди најголеми количини од градинарски производи. Самиот старт во градинарството се надеваше нашиот земјоделски производител и се надава дека ќе биде една од подобрите години. Знаеме дека зелгата добро почна и добро заврши, меѓутоа денови сме сведоци за дел од раноградинарските производи како што е пиперката, прецелута и блага нагло падна во цената. Се нуди по багателни цени, меѓутоа да се надеваме дека причина, најглавната причина е дека се уште се нудат некои мали количини и со самото зголемување на производството да се надеваме дека и тој тип на производ ќе ја добие онаа цена која што ја заслужува, бидејќи мораме да кажеме дека тука станува збор за понуда на производ кој што се производува под контролирани услови, дали под топла вода или под парно. Мислам дека Што значи ова, Велков? Да се надеваме, ќе се надеваме. Тоа значи дека земјоделците треба да го соберат родот и да се надеваат дека откупувачите ќе најдат пласман? Мислам дека не е прва година, веќе 30-на година, сето она што се случува во нашето земјоделие, цехот го плаќа самиот земјоделски производител, бидејќи знаеме дека тој е и производител, и агротехничар, и заштитар, и за жал на крајот економист, мора да изнаоѓа начин како и на кој начин да го пласира својот производ. Меѓутоа, тоа мислам дека барем според мене тоа се базира пред се на институциите кои што го водат секторот земјоделие. Не само институции, туку и сите оние што се занимаваат со производство и производство на земјоделски производи, тука би ги спомнал и самите здруженија, бидејќи тие би требало да водат грижа. Тука пред се мислам дека една од најголемите вини баш во пласманот на земјоделските производи требаше да ја играат улогата самите стварањето на задругите, бидејќи тука значи еден поголем начин на здружување на самите земјоделски производители, со тоа заеднички пристап на заедничко производство, што значи дека требаше да дојде до кога се вели пристап на заедничко производство, значи одбирање на заедничка култура, а кога се одбере култура за производство, мислам тука неминовно станува иста сорт од земјоделците или пак некаде другаде се лоцира проблем? Мислам дека во регионот има 2-3 задруги, колку што знам, но колку и како функционираат, терено го кажува своето. Не само, мислам дека во Република Македонија има некаде околу 12 задруги, сега колку што се сеќам има, знам кај овоштарите, меѓутоа севкупно кај сите проблемот е пласманот и мислам дека пласманот доаѓа баш поради причината од самиот пристап на производството. Вие сте земјоделски производител. Што велат откупувачите? Каде е проблемот? Дали има некаква надеж дека еве и со попуштањето на COVID-19 значи отворање на границите и извоз на македонското производство? Мислам да кога станува збор за ковидот, мислам дека баш земјоделецот беше еден од најпривилегираните, бидејќи немаше никакви причини да биде спречен во остварувањето на своите активности на теренот. Што значи во секој период од денот нашиот земјоделски производител ги остваруваше своите активности и дојде до производ, меѓутоа еве кога сме тука до производ, мораме да го потенцираме податокот дека и климатските фактори се го прават своето. Ова година мислам дека ќе бидеме сведоци да од дадени површини на дадени култури имаме барем 30 до 40% помали количини од мислам дека од сите култури, поготово каде што станува збор за производство без контролирани услови, без парно. Велков, јас ти благодарам. Знам дека времето е кратко и оваа тема навистина засега голема популација, особено од овој југоисточен регион, каде што граѓаните се занимаваат со земјоделство. Останува да се надеваме дека ќе се отворат пазарите, а производството во Струмичко нема да скапува по нивите и да се фрла и ќе може да се откупува, а секако и производителите да им се исплати нивниот труд. Како што веќе знаете, во емисијата Агроинфо одвојуваме простор за стручните совети кои што за вас земјоделците ги дава Игор Ивановски, магистар по земјоделски науки. Добар ден, почитувани. Ја продолжуваме наша презентација на палетата од хемомак пестициди, големата палета од препарати, каде што овој пат ќе проговориме за два фунгицида.
Едниот е контактно системичен, а другиот е чисто системичен. Прво би почнало од чисто системичниот фунгицид, аксидор, кој што всушност содржи две активни материи, двата се системика и карактеристично или предност на аксидорот е тоа што може да се употреби од расад па до крај. Зошто викам од расад? Затоа што едната компонента е пропемокарп, значи компонента или активна материја кој што е на превикурот, а има уште една додатна компонента, системик, кој што го прави уште појак. Аксидор се карактеризира со тоа што служи за сузбивање на голем број на растителни болести, почнувајќи растителни болести кои што предизвикуваат топење и сечење на расадот, почнувајќи од питиумот, фитофторите, пота пламеницата и така натаму. Доза на употреба на аксидорот е 30 мл во 10 литра вода. Покрај аксидорот, сега би го спомнал нешто и би кажал и за твинго, кој што е составен од две активни материи, едната системик, цимоксамил, и втората контактна, фолпет. Исто служи за сузбивање на голем број на растителни болести, пред се тука е пламеницата, кој што е најмногу доминантна и може да се употреби како во лозарството, така исто така може да се употреби и во полјоделството, градинарството и така натаму. Доза на употреба на твингото е 0,25 до 0,30, значи 250 до 300 грама во 100 литра вода. Исто и двата фунгициди одат во комбинација со другите фунгициди, особено кај да речеме за кај виновата лоза, може и треба да се понапред употребува и кумулусот на база на сулфур, затоа што бевме сведоци дека минатата година имаше доста пепелница кој што е останата за оваа година. Би се навратил сега нешто за палетата од Агроуник, и тоа палета на кристални ѓубрива од Ника. Овој пат тоа е Ника Ферт и би проговорил нешто за повеќе комбинација. Не, би сакал да напоменам за комбинацијата 12-12-36 со микроелементи, исто така комбинација 320 и други, сега да не ги редам сите комбинации. Карактеристично за овие кристални ѓубрива е тоа што доза на употребата обично изнесува околу 2 до 3 кг на декар. Има повеќе видови на комбинации и сите овие кристални ѓубриви се 100% растворливи, значи и ефикасноста им е доста голема. Но кога станува збор за Агроуник, би сакал да искористам ова прилика да ве потсетам на ервиксот, кој што всушност представува бактериско ѓубриво, кој што служи за заштита, биолошка заштита на растенијата, особено кај ервинијата, кај крушата, каде што ништо не може да помогне, освен ервиксот, велам, затоа што кога ќе се испраскат растенијата, без разлика дали е круша, јаболка или други култури, се создава една колонија од бактерии, кој што оневозможува да продре болеста, другата болест, почнувајќи од ервинија, пота пламеници и така натаму, кој што помага во заштита на самите растенија. Ервиксот може да се употреби и во систем капка по капка, особено кај пиперката, кај што знаеме дека има многу големи проблеми во однос на појава на пламеницата фитофтора капсици, дамката на стеблото на растението, над земјата, и каде што пиперката, како резултат на појава на фитофтора капсици, се помалку се одгледува кај нас, особено во терени, каде што е веќе јавена оваа болест. Доза на употреба изнесува 1 литар на декар. Значи, а во колку е во расад, може да се залева со употреба на доза од 50 до 100 мл во 10 литра вода и растението без испирање, односно младите растенија расадот, се залеваат со вадилка. Ова, почитувани гледачи, исто така е нешто најосновно што сакав да кажам за денешната емисија. И за крај на денешната емисија да погледнеме нешто интересно што се случува во делот на земјоделските технологии, примената на модерни машини и начини и методи на производство надвор од границите на Македонија.
Поштовани гледачи, тоа беше се во ова издание на емисијата Агроинфо на ТВ канал. Ви се благодарност за вниманието со кое не следевте. До следната недела, бидете во добро расположение. Пријатно.